Добар ден, во овој видео материјал ќе ви ја презентирам мојата изработка на графичката апликација Paint со помош на интегрираната развојна околина Lazarus. Хајде да видиме. Самата апликација се состои од главно палјачко мени, каде што имаме палјачки подменија, од лента салават и односно тулбар, и од самиот панел каде што би се исцртувале обично линиите, шеповите, формите, текстот каде што би се испишало и слично. Па ајде да видиме некои од основните карактеристики на мојата апликација. Најпрво имаме линии, односно бои на линии кои би можеле да ги цртаме на панелот подолу. Па доколку избереме жолта, би можеле да исцртаме жолта линија. Кога ќе го чекираме чекбоксот завршува исцртувањето, имаме друг чекбокс ставен во туварот, бриши, каде што може да избришеме веќе исцртаната линија, доколку не ни се допаѓа или не е исцртана онака како што ние би сакале да биде таа исцртана. Потоа имам вметнато три шейпови кои што може да ги ставиме на едниот батон, а на десниот батон може да ги тргнеме. Откако кога ќе оставиме шейпот, можам исто така со помош на батони да го испрем во каква боја сакам, може да ставим уште некој шейп да видиме. Повеќе можам да го тргнеме шейпот. Па имаме исцртување на ока со помош на триаголници кои што би биле позиционирани, кои што би биле позиционирани еден врз друг. Исто така имам вметното подпрограмо во форма, односно подформа. Текст каде што би можеле со неа да испишеме посакуван текст на точно одредени координати на панелот. Например, кога би ставиле координата за x 100, за y би ставиле 200, би напишала текст мојот име. Иванчов, испиши и се испиши во имата. Потоа, да се вратиме на палјачкото мени. Во палјачкото мини файл имаме Open и CSS. На CSS би можеле да го сочуваме веќе исцртаниот документ на некоја меморијска локација, односно во некој файл од нашиот компјутер. И во файлот имаме исто така можност Exit или Излез. Па тоа беше се што сакав да ви покажам од мојата графичка апликација Paint, односно графичка апликација која што би требало да наликува на апликацијата Paint, која што доаѓа релативно интегрирано во секој Windows пакет. Чао!